Се извинувам. Искрено да ти кажам, не знам репликата на кого се однесуваше. Дали се однесуваше на мене или се однесуваше на претходната говорничка пред мене, тоа е колешката Бети. За патишта знам кој е надлежен да ги прави локалните патишта, знам кој е надлежен да ги прави регионалните патишта, знам кој е надлежен да ги прави магистралните патишта, затоа што, да не сега тука на говорница кажувам, под мое водство, со мое менаџирање, колку километри сум направил патишта. И таа работа ми е мене многу позната. Меѓутоа, сакам да те ви, и вчера го тоа кажав. Кратово е една мала општина. Кратово одвај ги покрива тековните активности. Нема средства. Инаку знам дека локалната самоуправа треба да го гради тој пат. Меѓутоа, мора да се изнајдат начини од каде да се обезбедат средства. Тоа, затоа е тука еве заменик министерот за финансии, треба да го има во предвид овој проблем и заедно со нас, со градоначалникот, со советниците од општината, да се обединиме, да најдеме начин како да го решиме овој проблем. Пак ви кажам, не дај Боже некој да се разболи од селото, не може да биде донесен до амбулантата. Затоа што патот е многу лош. Исклучиво луѓето доаѓа само со коњи. Не може да помине таму нити џип. Луѓето со коњи ги донесуваат на пазар земјоделските производи. Што мора да се направи. Благодарам.